Добар ден. Ноќеска, околу 2 часот, приведен е ЕТ, 24 години, полициски службеник од Битола, поради основано сомнение за сторено кривично дело убиство. Имено, вчера, околу 16 часот и 30 минути, добиена е пријава дека гори човечко тело на патот кон село Беловодица, Прилепско. Полициски службеници веднаш излегле на лице место и пронашли изгорено човечко тело со прострелни рани. Идентификувано е телото и утврдено дека станува збор за АБ, 36 години од Битола. Веднаш се преземени мерки и активности за пронаоѓање на сторителот и околу 2 часа од ноќеска приведен е сторителот во полициска станица, каде што го признал делото и детално појаснил како го извршил. Во текот на денот сторителот ќе биде предаден на јавен обвинител. Ви благодарам.